10-дневните судири Ерменија и Азербејџан ќе седнат на иста маса. Двете држави, како што соопшти официален Кремљ, ја прифатиле поканата на рускиот председател Путин да испратат своји представници да разговараат за прекин на огнот во регионот на Нагорно Карабах. Повикот од рускиот председател доаѓа по зголемениот бран на насилство меѓу двете страни и стотиците жртви во конфликтот. По серијата телефонски разговори со азербејџанскиот председател Илхам Алиев и со ерменскиот премиер Никола Пашинјан, председателот на Русија повика на прекин на борбените дејствија во Нагорно Карабах од хуманитарни причини со цел размена на телата на мртвите и затвореници. Портпаролката на руското МНР Марија Захарова во редовниот брифинг со новинарите порача дека официјална Москва ќе го искористи своето влијание за да помогне во разрешување на конфликтот. Внимание будет крајне непростая ситуација во зони Нагорно-Карабахского конфликта. Россия как в национальном качестве, так и в рамках Минской группы ОБСЕ последовательно прилагает всемирные усилия, направленные на незамедлительное прекращение огня и создание условий для возобновления переговорного процесса. Во пресред на преговорите, ерменскиот премиер Пашинјан во интервју за француските медиуми изрази стравување дека доколку не се спречи насилството во Нагорно Карабах, може да се прелие во регионот и во него да се вклучат поголеми воени сили. Сето ова може да се претвори во хуманитарна катастрофа, а оваа катастрофа може во поголема смисла да го прошири терористичкиот бран во нашиот регион. Тоа е директна закана и за глобалната безбедност. Од друга страна, пак долгогодишниот азербејџански председател Илхам Алиев ја повтори пораката дека ќе се согласи на примирие само откако ќе се повлечат сите ерменски сили од регионот. Armenia must give us a timetable for withdrawal of the troops from the occupied territories, and this timetable must be approved by the Minsk group co-chairs, the countries which are mediators, and after that, I think the effort must be imposed on achieving the ceasefire. Во меѓувреме, борбите и денеска беснеат заедно со меѓусебните обвинувања за злосторство во конфликтот, а покрај на бојните полиња, битката се води и на социјалните мрежи. Од почетокот на борбите до сега, предпоставките се дека близу 400 лица на двете страни го загубиле животот, а илјадници други се раселени.